Денеска во Националната установа Центар за култура Бели мугри беше отворена изложбата од Лесновската ликовна колонија 2022, која е во комплетна организација на Домот на културата од Пробиштип. Проектот е дел од годишната програма на установата за 2022 година под финансиско покровителство на Министерството за култура на Република Македонија. Кочанчани денеска можеа да ги погледнат ликовните дела работени од ликовни уметници. Денес во Националната установа Центар за култура Бели мугри во Кочани ја отвараме изложбата од 30-тото јубилејно издание на сликите кои што се настанати на Лесновската ликовна колонија. Лесновската ликовна колонија оваа година се одржа од 28 јуни до 3 јули. Имавме 14 учесници кои зад себе оставија 28 дела, кои што денес граѓаните на општина Кочани ќе можат да ги видат. За колонијата ќе кажам дека беше многу успешна и помина во најдобар ред. Сликите оваа година цела ќе ги изложиме во останатите градови, центри за култура низ нашата држава. Ќе кажам дека денес ќе можете да видите 28 дела, настанати, веќе кажав, од 14 автори. Лесновска ликовна колонија е проект кој што е поддржан од Министерство за култура и избран на годишните конкурси, додека главен покровител е општина Пробиштип, а организатор е Дом на култура Злетовски Рудак Пробиштип. Проектот Меѓународна лесновска ликовна колонија е избран во годишните конкурси за финансирање проекти од национален интерес во културата од областа на визуелните уметности, архитектурата и дизајнот. Главен покровител е општина Пробиштип, организатор е Домот на културата Злетовски Рудар од Пробиштип. Оваа година на колонијата учествуваа вкупно 14 учесници, а колонијата се одржа од 28 јуни до 3 јули.